Во натпревар од осмото коло на Првата фудбалска лига, Брегалница од Штип во Кочани претрпе минимален, но тежок пораз од Фенерџијата на табелата Македонија Ѓорче Петров со 1:2. Штипјани добро го отворија дуелот, притиснаа од првите минути и како резултат на таквата игра во 16-тата минута преку Велинов дојдоа до водство од 1:0. Меѓутоа, речиси во истата минута гостите израмнија на 1:1 преку Јашаровски, кој со удар со глава го совлада Кобертик. Потоа Брегалница повторно ја презеде иницијативата, но јалово напаѓаше без посериозно да го загрози голот на гостинскиот голман. Можеби пресуден момент на натпреварот беше спорната ситуација во 40-тата минута, кога Велинов беше соборен во 16-етникот, а судијата Мантев наместо пенал му додели жолт картон на фудбалерот на Брегалница поради глума. Во второто полувреме Ѓорче Петровци успешно се бранеа за пред крајот на средбата да стигнат до водство повторно преку Јашаровски, што беше доволно да ги освојат трите бода. Иако штипските сини се незадоволни од делењето на фудбалската правда на судиската тројка од Неготино, зашто на трибините беше испратен и тренерот Јуксел Јесилова, сепак вината за поразот мора да ја бараат во сопствените редови, бидејќи поедини фудбалери демонстрираа неспортско однесување. Пред се Илиев, кој оправдано заработи директен црвен картон поради удирање противнички фудбалер.